Жителите на Прилепската населба Чачорица се жалат на како што велат неажурноста на полицијата. Иако 3 години соред масовно се крадел тутун кој се суши на скелињата, досега не бил решен ниту еден од овие случаи. Последниот грабеж бил извршен пред 2 дена, кога на прилепчанецот Томе Бубреговски му били украдени 155 низи со тутун. Иако настанот уредно го пријавил во полиција, таа не сакала ниту да изврши увид. А од друга страна ние плаќаме и даноци и се на оваа држава, а всушност не сме заштитени од тие кои треба да не заштитат. А всушност во случајов тоа е полицијата. Значи не може друг некој да не заштитува. Кога тие би дошле овдека и направи увид, тогаш би била веќе друга песна. Ние веќе имаме осомничени лица на кои ги посочивме кај полицијата и му кажавме да изврша веќе увид. Тие вика не оди така, оди вака, оди онака, ти реков, ми рече, ја не знам то до кога ќе оди и како ќе оди. Бубреговски живее само тутуно производство, имал засадено 26 декари. Вели дека во населбата, освен тутун, наголемо се крадели и други работи, но полицијата досега немала откриено ниту еден криминалец. Ми украдоја 3-4 акумулатори, ми го искинаја најлоно. 3 години соред ми крада тутун. Значи, комбето ми го провалија, радиото ми го украдоја, плучојалата ми украдоја на тресе. Значи 6-7 кражби имам пријавено, од тие кражби ниту една не е решена. Синоќа тутуни бил украден и на Весна Митеска, и таа се жали на односот на полицијата. Правивме записник и се сведува на то. Која е гаранцијата дека вечер истото нема да се случи? Утре јас пак од нива да си идам и пак треба записник да правам. И така до бескрај. Кај се тие малски полицајци што беа најавувани? Значи, немаме видено нити полицаец, нити патролна кола немаме видено. Од Савара Битола вела дека полицијата на секоја пријава излегувала на терен и дека се работело на случајот. Бидејќи ова било помала кражба, делото се гонело по приватна тужба. Неофицијално дознаваме дека дел од тутунарите во друга населба во Прилеп, поради кражбите на тутун започнале со изнајмување на приватно обезбедување кое им ги чува скелињата.